есента 1962 година за жителите од Воска била многу тажна и трагична. Многу од нив останали без своите домови, без својата покукинина, без своите спомени. Но, како што се вели во една народна поговорка, секој зло за добро, така и овие жители од една рурална населба подоцна нивниот живот завршил во урбана средина и во нови куќи, нови живеалишта. Останете со историјата за поплавите во далечната 1962 година што ја зафатили Воска. Во едно дождливо ноемвриско приквечерие 1962 година, жителите од Воска доживеале големо животно премрежје. Во приградската населба за жителите животот течел вообичаено, со сите проблеми и радости кои ги носи животот, се живеел мирен, спокоен живот. Голем број жители од тогашната приградска населба на прагот од зимата доживеале елементарна несреќа. Нивните домови биле поплавени од надојдените води од реката Грашница и околните канали. Водата ненадејно надошла во нивните скромни, но со топлина исполнети домови. Тој настана многу семејства од Воска им го сменил начинот на живење, а од поплавите биле срушени и голем број трошни и кукички градени од камен и кал. Драматичните настани од тоа време и по 5 децении оставиле длабоки траги кај жителите, посебно кај оние кои во тоа време биле деца. Таа доцна, ноемвриска, дождлива есенска вечер, спокојната семејна атмосфера во домот на тогаш 10-годишниот Јован, најмалото дете од 4-те деца во семејството на Мате и Велјана Митрески, била нарушена од вревата која доаѓала од соседството. Повеќе од една недела врнеше во тоа време. Во Охрид беше едноставно како да беше слезено небото, спојено небото со земјава и се чекаше, бевме жедни кога сонце ќе видиме. Тоа беше доцна есента, може би како причина со оглед дека веќе беше на прагот и зимата, но се случи тоа. Кој што реков, една недела повеќе врнеше и а се сеќавам баш на таа вечер кога се поплавија и куќите, се сеќавам беше мајка и на мојата мајка во нашиот дом. Јас живеев нешто подолу од овде, сигурно ќе забележите подоцна. Беше дојдена, дали се работеше за одење на лекар, не можам точно да кажам, но беше присутна, може би повеќе од недела дена кај нас. И се сеќавам вечерта, за време на пробивањето на водата во куќиве, мајка ми, односно татко ми, го задолжија мојот среден брат, со оглед дека ние сме тројца браќа и една сестра, веќе може големо семејство, го задолжија да пишуваат писмо до незиниот син, значи братије на мојата мајка, односно незиниот на баба ми синот работеше како милиционер, во тоа време во Куманов живееше. И го задолжија да му напишат писмо. И татко ми се сеќавам и мајка ми му диктираа, тој го пишуваше писмо, јас седев на креветот до баба ми. И во то време, додека пишуваше, имаше доста гласини околу, галама по улицава, но не беше толку нешто привлечно за да човек излези надвор. Но во еден момент гласовите беа се погласни, погласни, така и излеговме сите да видиме за што станува збор во дворов пред куќата. Кој отворивме влезната врата, тие куќи беа стари турски куќи, зидани су малу повисоки беа, најверојатно веќе дворот беше полн со вода. Навираше од сите страни вода и свика татко ми се сеќавам и мајка ми абе вода и надвика тоа зато луѓе од а тие низ улица веќе канонад од луѓе трчат конам му конто почви да се влијанието од вода да навлегло длабоко во куќиве. Во тој момент баба ми списка од таму од натре од куќава веќе абе викат влегуваат и овде вода. Ко влеговне насад, ко се вративне, овие, кој што реков, стари турски куќи, првиот спрат беа зидани со камен и со као, не со малтер, и низ, меѓу камењата, значи, пробиваше вода. Како чешми се тече од сите страни. И можам да кажам дека неотера ни сад време веќе имаше скоро половина метар во просториве вода. Кред тоа што реков дека сигурно најмалку една недела врнеше,
Најголемите водите беа, значи, по овај на пресекот, кој што ви реков, Аджи Мустафа со Бистрица, ова што излето од туристичка одозгора. Тие беа ракавци од поле, од село што се седеше и од рекава Далјан. Со оглед дека имаше нова вода, тие сите брзаци се излеа и се ова од, буквално идеше, како да речам, од Орман или Лакочере, вака земено, па се навака се во езеро. Но се сеќавам дека тогаш овде ко не носеа, ко не качваја во тие автобусите и камионите, кој кај ќе види, овде вода одеше, долу не се гледаше плажа, значи најверојатно езеро беше на некоја повисока кота. Зошто беше така, не можам да кажам, можеби некои други ќе кажат, а сигурен сум дека имаше многу вода и можеби тоа беше и причина да водите што влегува во Далјан, во Сатенска и ваму таму да не ги спомнам далеку се тие, али Далјан посебно сиов од вапила вода до ваму идеше, како така успеа одиме да се излее во поле вода и поплави сиовје. Мислам дека сигурно беше причина езеро ќе да беше многу повисоко него денес што е. Неочекуваната ситуација барала и брзо реагирање, да се спаси по кукнината, што туку подготвената зимница и собрана летнина, која се чувала како храна за престојната зима. Единствено што преостана во тој момент, соломонско решение, да се евакуираме така сами, да речам, колку што можеме, ни се качиме на горниот спрат од куќава. Со оглед дека се работеше за доцна есен, зимниците беа веќе подготвени одавна и сето тоа кренавме и сите работи што ни служеа за носе, личниот прибор, се кренавме на горниот спрат. И таму и можеби не знам што не што натера татко ми рече да и концентрираме сите работи на ова страна, на источната страна, пошто куќата е исток запад гледано, влезот беше од јужна страна. Да и ставиме сите работи на спрат горе во една поголема просторија, таа имаше оние стари турски долапи, беа имаше во дворот една круша, имаше овоштие доста, што и не, да и оставиме се горе. И така седевме горе ноќта и чекавме така едноставно да речам решение за проблемот. Е сега, после тоа следеше, нормално, интервенирано имаше тогашните служби што постоеја во општинава за справување со такви проблеми. На другиот крај од населбата Воска и во домот на Димитрија Митрески на дојдените води го нарушиле секојдневниот ритам на живење. Димитрија раскажува како поплавата ја зафатила куќата на Мара и Митре Георгиевски, каде што тој и неговата сопруга живееле како подстанари. Кофатија поплавите 62 година, ние се згодивне, тука си седеме во летата кујна, таму кај што е погледнавте, ко дојде водата до тука, дојдовне до степеници е ваму и малце повисоко беше, утинац прат беше ова куќава тогаш. И меѓувремено се страстиме, шо да правиме, како да правиме, дождо е врнал и току некој време глеме бунар од полније и веќе водата иде од кај таа летната кујна према пред Соблево, према овај ходников. И тогаш шо да правиме, па велам, дојме кај керката, викаме јас, а керка е Любица, беше мажена за Димитрија Нически во Кошишта. Јас ќе тоа не знам таму, вика, зак има место, ако не ќе барам, поготели ме, не, дека, не. Тоа беше што беше на Драдишто, таа беше полничка, женава, ниска полничка, и велам, подкачи се на степеник, да може да те кренам на рамо. И ја кринам на рамо, ја донес, а не, пред да ја кринам, водата веќе не береше мостов, почна преку ходников, преку ова и вамо да ојд, кај пирсовјанци е по ова. И тогаш претече опасност да не мојме да излеземе ако посекам жмалко. И јас ја велам, подкачи се малце, викам, за да може да нараваме. И е кренав и е донесов на патов. Меѓутоа, маки мој,
Въздухът да ги стера, защото полничка, нарам, вака е носив ко вредето. И ай, после некако продиши от тук, я унесу в керка. Голем број жители останали заробени во нивните домови, но брзо следела акција за спасување. Низ поплавените кукички со кајчина биле извлекувани луѓето и биле пренесувани до чинарот во Воска, раскажува Митрески. И дојдоја некои луѓе од, најверојатно, јас знам добро дека имаше рибари, а имаше и пожарникари, и имаше и милиционери. Кој што е доаѓа со кајчиња, инаку друга можност не постоеше. Зашто овој дел претежно ќе се свртам се наамо беше, сега имат куќи премногу, сака да речам. Но тогаш имаше многу малку куќи. Сам покрај самиот пат, патот се делеше на две, значи имаше еден јаз, да речам, река, а другиот дел од тој простор што е навака гледано, навака гледаме ова улица во нагоре, половината беше река, половината беше пат. И таму кај имаше куќи од другава страна преку реката имаше мостови импровизирани од дрвени градби, така луѓето така се префрлаја. Но таму тој дел кај што е раскрсницата внатре помнатре на 150 метра, во две страни доаѓа води и од озгора, значи по ова улица мислам дека се Бистрица се вика, и по Аџи Мустафа, која што излегува се вкрстува двете овде и излегуваат под џамија овде позади незе, тука веќе е првиот мост. И се сеќавам коне качија, а се префрливме од нашата куќа, позади, кошо имаше други куќи, зад нас, во нивните куќи, пак од спрат на спрат, и целта беше да влеземе во дворовите, кај што беше помирна водата. Со оглед дека вамо премногу брза беше водата, и тие може би зато и кај нас, меѓу последните дојде до нас и до нашите комши, за да не излеча. И после тоа, имаше враќање назад, од тие бавчите вртеше навака низ нививе, за да, кај шо е помирна водата, кај чинјава, и доаѓа ја овде. А овде, вака се, кај шо е ова црвенава кола, водите, значи овде префрла ја, така, да не речам, едно 10 сантими вода префрлаше преку джадето, тоаш беше овде калдрма, мислам, со коцка беше, да. И одеше према езеро надолу. Овде имаше укотвени, да речам, беа стационирани, да речам, а имаше, мислам дека имаше еден црвен автобус, а имаше еден помал бел постар беше автобус и со и камиони имаше паркирани од јавни од овие државни препријатија тогашно, дали од Демов имаше нешто, мислам дека не беше од Демов, не од комуналец и од Галеп имаше. И со ними не транспортираја, да речам, не носеа по хотелите. И другиот ден преку општинава во Ривера се сместивме со Јована. Не знам на кој свардевне, таму од дука после ојдовне во интернатон таму живеевне. Кајчиња спасава кокошки, што знам јас, прасиња, што имаше, што чуваја тоа, кози, кој како што имал спасаваја. И иначе доста се даваше помош на друг. Шо, ја тогаш работа во стамена за дорајнина, па И од фирмиве имаше така наречени ова спасители за поплавиве и се движевне, кај требаше, таму се организираше спас вамо таму. Водата го срушила домот на Јован Митрески, но и неколку други трошни кукички, раскажуваат луѓето кои ги доживеали тие настани. Пак ќе се навратам на тоа. Може би пак ќе речам покојниот ми татко се одлучи да ги ставиме сите работи во натрешниот дел на куќата, не према патов кај што беше едноставно многу вода
имаше голем притисок од вода, мислејќи дека можно е да падне тој дел од куќа, но се случи она најверојатно. Ето, денеска во техникава и во географија е познато дека водите кај што стојат тука по-полошо врви секој објект и било што да е, и се сруши куќата. Сета зимница што имавме се отиде во неврат. Но благодарение на тоа што викам имаше тогаш во тоа време и помош се даваше, имаше дури дали нешто од надвор, мислам дека имаше некоја преку Црвен крст некоја помош и ни даваа, се сеќавам, некој имаше ни конзерви со путери, со имаше и месо и така натака, со оглед дека тоа се случуваше отпосле кога бевме веќе во угостителско училиште, тогаш секоја куќа си готвеше посебно. Додека во Ривиера, кој шо кажав, беше сосема друга ситуација и нормално, после тоа се веќе се организира работите. Така да мислам дека немаше некој кој шо оскудеваше во то време од тоа. А тоа што замина, што да правиме. Па овде, на овај дел, овдека таа прва беше што се сруши, имаше и овај дел лака, што беа веќе подронати и крпеа после тоа. Неќе. А од овдека беше Живко Лазоровски покрај Рекичкава. Тој како да сети и војде в село од Ргополе, тој со тие неговите плацови беа, имаше и за син му и за него плацови, беа под вода. Во тие драматични моменти семејствата од Воска делеле слична судбина. Може би таа 62 година, доцната есен, наречам, беше и може би најголемата причина за миграцијата од овај дел на градов. Овај дел на градов беше со малку куќи, беше претежно поле, земја, имаше чифлици од Петревци, имаше чифлици од Ганиевци, вамо тука, како деца ние се игравме, правевме, живеевме еден многу заеднички живот. 85% сигурно од населението овде што беше православно христијанско, и повеќето беа турци останатите и нешто неколку имаше и куќи албанци што беа. Но сите живеевме добро. Но најверојатно и колку што и многу и од муслиманите се иселија во тој период, затоа што беше стварно едно лошо време, една непознаница и секако човекот бегат од лошите работи. За Стрича не беше некоја опасна зима. Беше малку променливо. Овали немаше снегови, така да ја поминавне. Со иначе гералици имавне, али ако ја уклучевне сите гералици по собите, ќе цркнеше ова струјава. После се договаравне, ајде пола да се служиме, пола не. Абе маки тоа, меѓу тоа поминало, се што поминало, се оди кон парна еднина. Семејствата таа зима 1962-63 ја презимиле во хотелот Ривиера и од моралиштето Петети. Прво не прихватија по хотелите. После бе го интернатон. А најголем да си радоше добив стан, солидарен стан, мислам, од поплавените згради. Таму беа 28. 7 по 4, 28 фамилии на некој. Е, кај ова на случајот беше, му дал да плац, кредит, направа посебно куќа. Јас тогаш не направив куќа, си се во поплавена зграда. Види, постоеше солидарно, да ви кажам искрено. Значи, луѓето беа згришени? Се помагав, не, шо знам, по тој период. Го пребродив не тоа некако лесно, што знам, јас... Лесно, не, лесно, ама колку толку, кој ќе имаш помош, полесно се живее. Да. Слична, но може би идентична. Со оглед на тоа дека тогаш такви условите беа такви, не се гледаше кој каде, него важно беше да се смести. И се сеќавам дека за бројот на семејства, најдобро ќе би да би за ваша ориентација, хотел Петете, од моралиштето Петете, да речам, не беше хотел, беше во сите соби имаше по едно семејство. Значи во секоја соба по едно семејство и во хотел Ривиера исто така по едно семејство. Бројката
може би најдобро ќе ви одредите ако имаме представа. Јас знам дека во Ривиера бевме 3 спрата и негде околу 15 соби, нешто и повеќе да имат, тука 15 семејства имаше. Во Петете исто така. Тоа све траеше се до, значи од негде, ако е поплавата, да речам, кон крајот на октомври или почетокот на ноември, знам дека не беше околу ладно, како што е сега, например, ние сме на крајот од ноември месец, но не беше толку ладно, значи нешто потопло, најрадно беше крајот на октомври или почетокот на ноември. Останавме тамо да живееме се до до крајот на мај месец, односно почетокот на јуни месец, кога веќе се назираше тогаш на колку толку таа туристичка сезона и ние моравме да се селиме од хотел Ривиера. Но то исто така и тогаш беше прашањето решено, со тоа што во меѓувреме веќе беше на големо изградбата на интернатот кај средното угостителско училиште кај во Трсија долу, кај сега кај што е факултетот. Е сега таму во тоа време беше карабина објектот, немаше во просториите, не беше уредено, беше чисто циментот и тие службиве имаа подхитно, значи све беше организирано да вака да бидеме отворено, да се кажеме, да се признаеме, и има наредено до дрвени штици, едно до друго беа така импровизирано беше се тоа, но да не биде на чисто циментот да не бидеме. И тоа што можевме да кренеме од овде, после неколку дена со ред носевме работи во Ривиера, просто не можевме затоа што хотелот беше така да речам, можне атрактивен хотел, но релативно нов беше, како од моралиште, не мислам дали беше од Јегуновце, Тетовско, не можам да точно знам дека само хотел Ривиера. И тука тоа што носевне, носевне, но после тоа, значи веќе во којдовне во ова уститалско училиште, во интернатот, баш се сеќавам, најгорната соба скроз десно, кој ќе гледате од езеро, од десната страна, таму седевме во таа соба. Тука веќе се надзираше дека може мора тоа, може тоа, може тоа, имаше услови за да донесиш уште нешто и така натаму. Јован Митрески од тоа време раскажува една анекдота која како 10,5 годишно дете му останала врежена во сеќавање. Во Ривиера додека седевме, отидовме таму, влегуваш натре, килими послани, походници, ветерацо, тоа све, хотелска соба, просторија, уредено, сето тоа. И се што правиме со исхранава, нормално, народ, може имаше 30 фамилии, поиќе тука сместени беа. И се тоа беше се организирано. Поручек, ручек вечера. Седвиш во ресторанов, вилушка, нож, диета, нјирчината, све уредено, наместено, салфетки, доволно леп за сите и така натака. И секој ден тоа се нормално беше поставено. Но, што се случи после, во еден момент, после една недела, две или три, така да речам, пред да ручаме, пред да седмиме за ручек и не дојде шефот. Главниот што беше на хотелот и одржа едно предавање кое што беше, за жал, може да се каже, не беше за страм, беше за одредени наши мајки, да речам, и луѓе кои што тука беа сместени. Шо е поентава? Поентава било тоа, виката бе, луѓе, гледате, со толку време сте овде сместени, поручек, ручек, вечера имате, има доволно за се што ќе посакате. Ве молам, значи, два пати, три пати да ве замолам, немојте да носите храна од овде во собиве. Затоа што виката бе, ке во Сардисе хотел во Глувци, да речам. Нешто беше така многу тешко им падна. Значи, штама една беше, штама буквално во хотелот, во ресторанот тоа време. Тоа морам да го кажам и да го забележам, да направам една споредба, дека може би од она префрлањето одениш од ништо на премногу нешто, да речам, тоа беше, може би тоа беше и повод за несигурност, а како одениш толку добро, родители, како родители, нешто да имат за дете, ако не за вече, а се имаше колку што треба. Јован Митрески се присетува и за деновите кога по принудното напуштање на домот се вратил во училишните клупи. Тогаш ја почувствувал грижата на неговата учителка и солидарноста од другарчињата. Јас веќе наредниот ден, значи тој ден кога ја поплавите и наредниот ден не отидов на школа. Тек после три дена скоро отидов на школа.
Брат ми имаше задача добиено, имаше сигурно кажано таму во школото, знаеш учителката за што се работи, и ко отидов на школа, бев, како што бев од овде кренат на раце, што се вели, заедно со моите родители и овие браќа ми и сестра ми, то што го носев на мене, то беше единствено да што може. И ко отидов на школа, бев, верувате, стварно бев, признам дека бев доста извалкан и едноставно нечист бев. И учителкава, покојна Елена Корженска Петковска, таа ќе речам ми беше трета мајка, со оглед дека мајка и си имав една, а друга сестра ми беше она втора мајка како учителка, а таа ми беше и учителка и стварно трета мајка. Незината досетливост, така далековидост и така натака помогна со тоа што веднаш утредента после тој ден ко ме праша шо како, јас да речам со липање така со тешко, знаеш, остави впечаток, многу траги, длабоки траги оставија тоа, и кажав како се случи, што се случи, мада тие беа и веќе информирани, градот веќе се знаеше, дури и села Македонија се знаеше дека Охрид доживеа големи катастрофални поплави. И веднаш повика некој од тие, да речам мајките, брат Јабер, и се сеќавам дојде мајка му од Ило Рупев, тој им беше школски другар, учевме заедно, и мајка му од Перо Димитров, исто така. Двете дојдоја на школа и ме зеде мајка му од Ило, ме однесоја дома кај ними, кај Рупевци, тогаш Перо Рупев беше, мислам, беше директор на Охридска пастрамка за стопанисување со рибнио фонд, така, значи, една висока функција имаше. Ме дотераја, ме облекоја, ама ми дадоја ни кондурчиња, Ило беше, колку мене, вака висок исто, мене, ама имаше помали кондурчиња. И дента, до утредента, значи одев со ними, ама знаете како ми беше тешко. Утредента, другиот ден, мајка му од Перо, во Зимбил, тогаш во Зимбил, пап, на школа, таа беше многу елегантна жена, секоја му чеси на Перчо и на мајка му, дојде и ми донесе кондир. Перо, ако беше помал малце понизок од мене, ама имаше поширока нога. Нека ми прости се ако гледам некој. Но реално е тоа што го кажам, вистина, кажам, се спаси и од чевлите. Кога отидовме во Светелско училиште, веќе бевме запишани во четврто деление, мислам, бевме, и јас напишав еден прекрасен расказ. Онолку, толку груб, толку неизделкан, практично, како што може да напишите на 11 годишно дете, и то беше расказ невероватно добро примен и може би ке завршеше многу подалеку од тоа што заврши до тогаш, но се случи уште една поголема несреќа, содош веќе беше во јули месец земјотресот во Скопје и сето то го презеде вниманието максимално и се заборавија поплавите, се отиде на тоа да се што може повеќе се спасат животи во Скопје. Народната мудрост по дождо се јаува сонце се однесува и за животите на семејствата на кои им се случиле поплавите. Добиле нови современи живеалишта и можност да се изградат собствени куќи. Татко ми во разговор со си со мајка ми и со брат ми постари тие како се одлучија да изградиме куќа. Тогаш во то време сега кај што ги викат овие ко поплавени така да речем тие, мислам дека 6 објекти се или 5 зградички на два спрата, нудеа и стан. Поредот на нештата, како што беше и нормално требаше да се прашат секој, татко ми се одлучи да не земит станче, него се одлучи да му, тогаш се доделува и кредити долгорочни на отплата на 30-40 години, и се одлучи татко ми да земит кредит и го купивме плацот непосредно подолу од овие објективе што се како што на популарно речи на Дејан Војвода поплавени. Тука негде околу 4 години се да ја докомплетираме куќата. Зошто? Не дека се работеше за недостаток од пари, меѓутоа со оглед дека се беше сконцентрисано веќе во таа 63-та година, па и 64-та година во изградбата на Скопје. Јас се сеќавам брат ми постариот брат пред да замени војска, кога се врати од Тетово, 64-та мислам че да беше,
одеше во Рибар или во Охридска трговија, се делеа по неколку вреки циментот се добиваа. И тие замо за да немат гужва ги пишеа белевчиња до кај кој три вреки, кој пет вреки, кој 10 вреки и ке ги земеше тој што беше шефот тамо, ки фрлеше низ пенџера и луѓе, кој што ќе фатеше, што ќе фатеше. Ко на лотарија се, ако пиши на лице од 10 вреки, 10 вреки циментот ќе земеш. Се сеќавам тој ја донесе белешките со 10 вреки да земиме циментот и замина војска. Истиот ден. Значи сме работеле така максимално ангажирани да ја направиме куќата и фала Богу успеавме во тој правец. Па ето денеска живееме тамо. И меѓувремено ова општинава изгради стамбен блок поплавено нацелба. И ние колку време така чекавте за да добиете свое живеалиште? Па види, па чекавме до есента наредната година. До есента и дури од кои направи овие стамбени облог, што се оние куќички не поплавени, ние во првата баш ме сместија, уште не беа вецета направени, има полски веце, а така се служевне докато све монтирае. И тука живеевне, живеев тука што на години, после си купив плац. Едноставниот обичен живот во тогашната рурална средина во Воска, каде што трошните куќи биле обкружени со бавчи и градини и спресечени со одводни канали, биле заменети со нови современи живеалишта. По тие настани се изградила населбата со солидарни станови, наречена популарно поплавени, во центарот на градот, во близина на градскиот пазар. Поплавите од есента 1962 година за секогаш го смениле ликот на населбата, но и начинот на живот на жителите од Воска.